Зумба танците земаат сѐ поголем замав меѓу Кочанци. Од година во година расте заинтересираноста за овој вид музички стил и сѐ повеќе граѓани се запишуваат на зумба, а објаснувањето за големата заинтересираност е заради големите здравствени придобивки од зумбата, која е фитнес програма што вклучува аеробни и танцови движења во ритамот на салса, хип-хоп, мамбо, регетон и други музички стилови. Освен размрдување на целото тело, зумбата помага и при тонирање на мускулите, намалување на крвниот притисок, согорување на калории, ослободување од стрес, кардиотренинг и кондиција. Зумба инструкторот во Кочани Ангела Коцева, која раководи со Energy Fit клубот, вели дека се радува што сѐ поголем број граѓани одат на часови по зумба, а клубот со новогодишна забава заокружи уште една значајна и плодна година. Ние веќе со зумба се занимаваме во Кочани околу 2 години и можам да кажам дека оваа година е дефинитивно, значи, поуспешна од претходната. Има голем број на членови, голема заинтересираност и голем број на неоткриени таленти за кои сум пресреќна и, значи, многу задоволна. Значи, ќе гледате голем број на луѓе кои што се заинтересирани за танцот. Значи, зумбата е еден нов фитнес кој што постои многу време, меѓутоа овде во Кочани не е толку распространета и затоа сега се обидувам и, значи, со оваа новогодишна забава сакаме и тоа да го покажеме, како луѓето имаат желба да танцуваат. Значи, ние продолжуваме во 2020 со уште поголема енергија. Се надевам со поголем број на членови, значи, зумбата вклучува салса, бачата, регетон, хип-хоп, значи, елементи од сите танци, значи, самба. И сето тоа ние го правиме, значи, го викаме како една зумба. И, значи, тоа мора само да го дојдете да пробате и да го осетите. Значи, зумбата е точно за секоја возраст. Исто така би кажала, од 7 до 77 години. Секој може да танцува, значи не постојат пречки, ниту здравствени, ниту ништо. Имаме доста губење на калории, од 500 до 800 калории имаме губење во текот на еден час, значи, зумба фитнес, но сето тоа зависи од личноста колку ќе се даде самата од себе. Значи, доколку се прават правилно вежбите и ги слушат сите мои насоки и совети кои што ги кажувам, придобивките се загарантирани. Освен тоа, зумба членовите секогаш се присутни на други активности, повеќе настапи на хуманитарни концерти, а Коцева како инструктор често посетува и семинари и обуки во Скопје заради нејзино надоградување и пренесување на искуството на членовите кои посетуваат.